Тројанската војна е една од најпознатите легендарни војни во историјата. Во овој епски судир се соочиле храбрите хеленски војници против непокорните бранители на градот Троја. Сѐ започна со љубов. Но љубовта на Парис и Елена ја разгоре омразата меѓу народите. Кога принцот ја грабна сопругата на спартанскиот крал, хелените се заколнаа. Троја мора да падне. 10 години Троја одолеваше на нападите. Илјадници јунаци паднаа под нејзините ѕидини. Ахил, Одисеј, Ајант, секој ја бараше славата и одмаздата. Земјата гореше, а морето одекнуваше од крикот на војната. Пред портите на Троја, Ахил и Хектор се соочија лице в лице. Двајца најголеми јунаци, еден жеден за одмазда, другиот за чест. Битката беше кратка, но судбоносна. Хектор падна, а Троја ја изгуби својата сила. Кога Троја конечно падна, не беше од сила, туку од измама. Во градот влезе дрвениот коњ, а со него и крајот на една ера. Троја исчезна во пламен, но не и нејзината приказна. Легендата за љубовта, гордоста и храброста живее со векови. Зашто некои војни никогаш не завршуваат? Тие се прераскажуваат.